Па јас бев на работа, тоа беше отприлика околу 13:30 час, јако невреме, многу дожд, до сега мислам такво нешто невидено и наеднаш видоме, тоа од центарот кај ми се наоѓа мојата работа, видоме огромен дим. Видов дека димот доаѓа од кај моето мало, ѕвонев дома, беше се исклучено, дето ми се јави, еве ние сте први комшии тука, дојдоме и почнаме да гасиме, дојди пожарната одма, првен димовици, двете куќи беа офанати, ветрот дуваше натаму на кај југот и среќа оваа другата не е офаната. Тие две куќи одзади, уште една, три куќи, тоа беше страшно, значи нешто страшно. Димовици, оѓин, народ многу, пожарни, гужви, катастрофа. Доме гром удари, децата ми беа на гости, почнаа да пискат. И помина може 20 минути, после тоа комшиката дојди и викат, по Гордано оди на Миле, вика, куќата горе туре. Ка дур да дојде цистерна, таму ваму, испадна може уште 15 минути. Празна? Не, празна. Имаше вода, колку имаше, не знам таму. И првено тука од вие да почна и натаму за 15 минути се таа фатна куќа. Колку ви се штетите? По моје 70 до 80%. Ја мислам дека е реално, не е битно. Битно е што куќите стојат, тоа е најважно другото. Благодарам се толку. Ќе има полошо, викат. Што се им прави, тоа е, нема друго. Ќе побарате, можеби, помош од локална самоуправа? Помош. Ами, ако помогне, тоа е грешка, мислам, сепак голема штета. Сега, ако помогне, ќе биде побрзо санирањето, ако не помогне, ќе биде полека, што нема проблем.